Nemam kısmet. Ne srike me prati. Ej, majko, da me rodeše so kısmet, pa da me frleše posle na bujište. Mjanđio! Mjanđio! Povela je gazda Kosta. Kakov gazda, bre, Mjanđio? Ja ne sam gazda. Ja sam ti, promaršena duša. Nemoj taka. Ajde, donesi na rakija. Nam bre, se dupne od pijenje. Kako u jedna dupka da stavaš, a od druga ta da istekuva. Ajde, ajde, ne zboruje mnogo, donesi mi je na rakija i da pijam. U rakijata leži djavolot. Djavolot se krije tuka. Da ti donesam jedna ladna vodička. Da mi doneseš ti jedna ladna rakijička. Od disgrejsom se sediš tuka. Nisi se pomestil. Barem da kasneš je nešto. E, kasni od patliđana. Ajde, ajde, ne mi soli pamet, donesi tamo jedna rakija. Ajde, da sam kasnil od patliđana. No, ova dva prsta sol mu fali. Eve ti ladna rakija. I sirence. Da se zasoliš u patliđanot. Spolaj ti. Zdravlje da imaš, Anđio. Spolaj ti i tebe. Aj. I ti zdravlje da imaš. Tega beše dosta. Aj. Gazda Simo. Kako si mi? Arno, Arno, spolaj ti. Toko pravo da ti kažem, malko od pamet si izvadio. I što da je, što je? Ko vidio f onoj Kosta. Mnogo mi je žal za čovjek. Mnogo. I mene mi je mnogo žal. Ej, koliko pati go molam da ne pije. A to je rakija, pa rakija, rakija. Ali što maka ima to čovjek? Ne, ne, ne čini. Ne je dobro. Golema maka si ima. E što? E kako što? Se mu odi naopako. Ne mu raboti kasmetot. Работата mu propadne. Eve od celo ovo veke so godini nikoj mu nema pobarano nit stolče, nit masa da izraboti. Ostanate bez pari. Domaćinkata njegova ne može nekako da go uteši, da mu pomoži. Koja domaćinka vreme Anđio? Та Розе, со која што толку долго време се сака, кога чудека е останат без пари, веднаш се зеде со еден друг човек, со еден чорбаджиски син, богат човек. Значи сам ја пустиот. Сам како грешен ѓавол. И се фатил со тоа пиењето и само тоа па тоа. Офлеле, офлеле, офлеле. И знаеш што друго прави? Што? Ке се налока со тоа ракијата. Ке се направи дрво, камен пијан. И оди насред село на чешма. И таму се трезни. Пие од тоа водата и оди со главата ја бута под тоа чепурот. Од памет ми извади. Тоа е тоа. Тоа е тоа. А ти што сакаш да те послушам? Ракија, јадење нешто? Една чорбичка. Е, денеска имам чорба. Ау. А, ќе видиш.
толку рано? Што си се раскрекала, си бев потоната во длабок сон? Јас ве викнав. Дедо Вараден? Што не повика гласнику? Пссст! Нема да бидеш таква со гласникот помеѓу луѓето и само вилите? Еј! Еј, две сестри сте. Цел живот само се карате. Ајде, седнете. Сакам нешто да ви кажам. Епа, ајде, дедо Варадин, што имаш да ни кажеш? Имам за вас една работа. Работа? Па јас не сум створена за работа. Јас сум створена да си спијам во самовилскиот свет. А бре, доста! Има едно момче, Коста. Опа! Слушайте сега. Му фатила судбината лош пат. Па се фрил на пиење ракија и тагување. Животот му е за никаде. Абдал. Абе, Доста, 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 Доста! Цел ден пие, помејана, па после оди на чешма да лока вода за да се истрезни. Верува дека късметот го напуштил. Ој, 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 пустија тој. Е, затоа, вие ќе треба да се појавите пред него. Да се појавиме? Да, да, да се појавите. Тој ќе дојде сега во Мејана да пие до пладне. А на пладне ќе дојде на чешмата за да се истрезни. Вие ќе треба да се појавите дуре клен пијан. А тој ќе мисли дека му се присторило. Па, не може само овили да се појават пред смртник човек. Е, може. Како живеам јас меѓу луѓето цел живот, како обичен човек. Прости, прости, дедо Варадин. Што после? После ќе му кажете дека ракијата е несреќа, а дека водата е среќа. И дека тој во животот испил многу повеќе несреќа, отколку среќа. И ако почне, значи, да пие вода... Значи среќа? Ако почне да пие од среќата, дека сите работи ќе му се наредат. Тоа е лесно. А, лесно. Одам јас да ја отворам Мејаната. Лесно. Ајде да ме видам. Па лесно. Што чуден овај гласников. Безсмртен, а живее меѓу смртни. Чудо, чудо, чудо. Меанджио? Меанджио, каде си? Еве ме. Заглави во кујната, печев некое месо. А, добро, дај ми мене една ракија. Аман бре, Коста, колку раки испи денеска? Јас престанав да бројам. И јас? Коста. А да појдеш, начеш ме да се изладиш. Еве сега да ја испијам ракијата и ќе појдам. Добро, добро, добро што му си запнал. И ме все малку ќе ти донесам. Да, не. Што му така си решил? Ама денеска последен ден ќе ти ја со пиењето. План не дојде и пројде. Пијанијат го нема. Аман бе, сестро, стрпи се. Човекот мака си има. Мака? Мака има ако копа, а не ако го накрева шишето. Јас сакам да се спијам во самовилскиот свет, а не тука да се печам на сонце. Мрзливка. Јас мрзливка? Ако те фатам за тоа коса, така видиш мрзливка. Мрзливка. Ти си мрзливка? Мрзливка. Ти си мрзливка. Чекай, сестро. Мислам дека тоа е нашиот човек. А се разбира дека тој види како оди, како магаре со шината нога. Ракијата мене умат ми го зема. Почнав да гледам привидение. Како си добар човеку? Кога што изборуваат? Еј, колку убаво привидение е оваа мома. Доста ме злобница!
Dobar čoveku. Ние сме самовили. И од самовилскиот свет видовме дека си имаш голема мака и затоа дојдовме да ти кажеме што чаре да бараш. Кажувајте тогаш добри самовилиот и јас алувам. Епа вака. Во ракијата лежи несреќа. А во водава од чешмава лежи среќа. Ти многу повеќе пиеш ракија од колку вода. Пиеш многу повеќе несреќа од колку среќа. И така е тоа, да, така е тоа. Значи, ако сакаш да си ја вратиш среќата во животот, треба да пиеш повеќе среќа. А ке ми се врати ли бре самовило работата што си ја имав? А и една невеста ваква убава како тебе да си имам? Од оваа чешма ракија да тече и кога Коста ќе пие, ракија да пие. Се ќе биде. Само ти не пи несреќа, туку пи среќа од водата. Сестро, ајде сестро да си одиме во самовилскиот свет. Ајде! Што чудо ќе беше ова, Господи. Тука ја за се напијам од водава, од среќата, де? Па да видам дали има вистина во ова што го кажаа самовилите. Ај, раки ова била. Е, сега ќе пијам дурме држат нозеле. Што е, бре, луѓе? Што сториште? Види го. Срамота. Срамота. Утрово, идејќи надамо, го најдов паднат на чешма. Не бе паднат. Одмарав. Да, да. Коста, кажи што се случи. Ајде. Што да се случи? Што да се случи? Види го. Си го испил паметот. Блада таму за некои самовили. Зборува дека од чешмата на место вода течела ракија. Да. Ракија на место вода? Да. Коста, ајде, кажи му на овој стар меанџија што било, што се случило. Ајде, се поред. Ајде, синко. Така беше. Вчера ги сретнав самовилите и тие ми рекоа дека од чешмата среќа течела. И јас отидов да си се напијам од чешмата. Арно, ама ракија течеше. Значи, ракијата била среќата. Така? Е, си пиев и паднав. Реков да се одморам, па после пак и си продолжам да си пијам. И тогаш овој Симо дојде. Та. Во ракијата е среќата, велиш, а? Да, така самовилите рекоа. Дај ти по една среќа. Ракија, де. Припази на Мејанова. Одам јас да завршам една работа. Засрамуј! Срамота! Зари јас, гласникот помеѓу луѓето и самовилите, една работа да побарам од вас, само една! Ама те доварам! Чут! Молчи! Од сите самовили, вас ме одбрав. Зошто? За да го дотепате отепаниот човек, а? Хеј, наместо да му помогнете,
водата, ракија ја претвориле. Проклетнице! Косата сега ќе ти ја изгубам исти. Сега ќе видиш ти. Исус, кој е? Ей! Слушај, мамо. Што сте направиле, Беља, сте направиле. Сега Бељата сами ќе си ја исправате. Како знаете да направите коса да престане да пие? Инаку, ќе ве престорам во обични смртнички и ќе живеете меѓу луѓето и измечарки ќе ми бидете во мејаната. Дедо Варадин, не може ти мене, ќе ти мене. Не, дедо Варадин, додека е магија со водата, јас само му кажував на Коста дека треба вода да пие. Значи, ти си ми... Доста! Јас реков и пресеков. Вие мислете му ја. Сега ќе видиш ти Коста да ги не изгубам. Не, ќе се падам. Ќе видиш, ама пи! Ракијичка си пијам, оти среќата е во ракијата. Не ќе смртник да се сторам. Епа, кој ти е крив? Кој те тераше Бели да правиш? Де, тој толку ракија испил, па што ако се напие уште од чешмава? Нека од чешмава вода сладка и студена да тече. А Коста, кога ќе се напие, вода нека пие. Ак сте вие двете овде, а? Како си добар човеко. Арно. Цела ноќ и цел ден тука на чешмава ракија пие. Ама не, добар човеку, ти не треба ракија да пиеш. Ти треба вода да пиеш. А ти ми рече да пијам тука на чешмава. Јас пиев и дурнозе ме трча. Напи се сега. А вие двете со мене мајтап си играте, а? Не, добар човеку. Напи се сега. Ке видиш, оти е вода. Ако пиеш од оваа чешма, цел живот късмет ќе те прати. Епа, тогаш да знаеш, оти сакам ваква убава невеста како тебе. Значи, од чешмава, ако се напијам, среќа ќе имам, така? Ќе ми бидеш невеста, а? Не, добар човеку. Јас не можам тебе невеста да ти бидам. Епа, тогаш зошто ме лажите дека ако се напијам, среќа ќе имам? Значи, тоа што сакам јас нема да ми се исполни, така? Ме излажавте. Сте облекле партали и ке си играме самовили, така? Не, добар човеку. Самовили сме, че сам самовилски збор? Како да не? Самовили. Цркнете ако сакате. Јас тука од чешмава не пијам. Дедо Варадин ке не направи смртници, на вистина ке цркнеме. Гризни јазик. Сестро, ај стори се човеко, мажи се со него. Бре мене, спаси ме. Меанджио! Ништо, а? Не знам што да сториме, дедо Варадин. Јас знам.
Рече дека ако Ангја се омажи со него, ќе прекине да пие. Ти да нема гепсаше водата во селото, во чешмата, значи човекот до сега ќе престанеше да пие. Ти си... доста, доста. Правите што ќе правите. Ви давам 3 дена. А потоа... Што потоа? Потоа ќе ве престорам во обични смртнички и измечарки ќе ми бидете во мејаната. Полно е горе. Нема место. Влезете таму. Коста, остави ја ракијата. Погледни ме во очи. Кажи некој зборбе, брате. Кажи некој муавет да си направиме. Каков муавет да си направиме? Не знам што да кажам, јас пријател. Меанджио! Меанджио! Што ќе правиме, сестра? Што ќе правиме? Сте 2 дена остана. Да чујам. Да ни донесеш едно шишенце ракија. И некоја кисела краставичка или зелка од расол, за мезе, за соракијата. Само да појдам да изведам од бурето и ќе донесам. Знаеш ли што, Симо? Кажи, пријател, хајде. Мисламо ти се заљубив. Абе, ајде. Во една самовил. А. Или селанка некоја што може би мајтап си играчо со мене. Ама, битно е дека многу ме бендисува. За тебе зборува. Молчи, молчи. Што правите бе вие тука? Те доварате? Може некој да те чуе или пак да ве види. Хајде, бегате од тука, хајде. Добро, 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 ќе си одиме. Само сакам да те прашам нешто да доварати. Хајде, прашувај. Човекот што седи до Коста, кој е? Симо, многу добар човек. А тој секој ден доаѓа во мејаната? Не, секоја среда и петок, пред работа, доаѓа тука да срка чорба, а в недела иде на ручек. Зошто море? Значи, утре... Нема да биде тука. Друго нешто ќе прашаш? Слушайте сега. Сега ќе појдам од бурето да донесам зелка. А кога ќе се вратам, сакам да ве нема тука. Ајде, бегајте, бегајте, бегајте. Што си наумила сега? Имам нешто на ум. О, газда Симо, денеска си го погрешил денот, повели, седни. Што ти е, бре? А? Кажи нешто. Што да те послушам? Тето, Варадине, јас сум Ангја. Што правиш? Се претвори во Симо. И сега го чекам Коста да дојде. Ти ни рече што знаем и умееме да сториме, само да го натераме Коста да престане да пие. И ете. Ајде сега ти тргни си и остави ме мене да си го истерам планот. Ако биде, арно. Ако не, утре и мене и Вангја да не престориш во смртници. Е, арно де? Ајде баш ке те оставам да видам што ќе сториш. И донеси ми една баница. Дори сум вакава од човеково тело, да каснам нешто. А, добро утро, Коста, добро утро. Повели седни. Добро утро, Меанджо. Добро утро, Симо. Како си, Коста? Лошо да ти кажам право, очи не можам да отворам. Едвај чекам сега на ракија да се напијам, да се освестам. Чекај, чекај.
Прво морам нешто многу важно да ти кажам. Зошто шепотиш сами сме во мене? Слушај ме сега. Синоќе, сред ноќ, ми се појавија две самовили. Што зборуваш? Да, слушај ме. И едната ми вели дека имало некоја нива и дека јас требало да појдам на таа нива и сред нивата да почнам да копам. Тие мајтап да не си играле со тебе? Каков мајтап, слушај ме што ти зборувам. Јас си велам што ме кошта да појдам. И ја земав мутиката и отидов. Тие двете стојат до мене и ме гледаат, а јас копам ли копам. И? Касметот си го ископав. Што зборуваш? Значи, тие стварно биле самовили? Самовили? Току друго сакав да ти кажам. Додека копав таму, ги слушнав тие двете зборуваа за тебе. Едната и вели на другата, дека ако си пиел од среќната вода, и ако си се сторел касметлија, дека на десетиот ден ќе дошла кај тебе и невеста ќе ти се сторела. Ајде. Е, Симо, баницава топла за тебе. Коста, тебе што да те послушам? Прати го момокот на селската чешма вода да ми донесе. И од денес само таа вода ќе ја пием. Вода? Да, вода. Ајде, останете ми со здравје, јас морам да одам. А баницава ќе ја земам за попат. Арно бе, арно. Пријатно. Пријатно си ми. Коста, вода велиш? Вода. Од денес ракија во уста нема да става. Добро. Прати го да ми донесе. Ајде. Ајде. Е, алал да ви е. Коста повеќе не пие. Алал, Сања. Не знам каква будалаштина направила, ама се исплатило. Чудо ти мене да ме пофалиш. Ако те фалам, тоа не значи дека нема да ти ги искубам косите. Тишина. Сакам само да ви соопштам дека ќе ве поштедам и дека нема да ве престорам во смртнички. Можете слободно да си одите во самовилскиот свет и да се одмарате. Ама ке спијам! Ајде. Дедо Вараден, кажи ми, колку дена мина е од како Коста не пија? Па, чинам 5 дена. Епа, на 10-тиот ден јас ќе пројдам на Вомеаната. Што си нам била? И велиш Коста така, а? Абе, пак почнал да работи. Сите селани од цело село само кај него во работилница одат. Слушна ли оти прекинул да пие? Аа, значи, не ги прави веќе масите и столиците со по 2 ногарки, а? Оти, кога пиеше, масите и столиците со по 2 ногарки, па овде се оттепаа 20 чорбаџи и копанна. Добар ден, пријатели. О, Коста, како си, каде одиш? Еве, бев да наполнам вода. Треба да поитам дома да ја поставам софрата, гости имам денес. Е, алал да ти е газа, Коста. Субо да ти врви денот. Сполај ви, туку да побрзам јас, за да стигнам, нема многу време.
Ajde, sa zdravije. Prijatno. Vidi go. Od pijanica čovjek gazda se stori. Da, da. I koliko vreme ne pije? Pa, mislim, 10 dana. Ubavo, ubavo. Tako, ajde, Meanđi i jaz da pojdam, me čeka rabota doma. Ajde, odi mi su zdravlje i da se vidime zarno samo. Zarno, prijatno. Prijatno. Anđo, pa što praviš ti tuk? Kada je sestra ti? Spije. A jaz ne li rekao, fote ke dojdam na 10. den. Da, da, taka reče. Ajde sega kaži mi što sakaš. E pa vaka, deda Varadin. Ти како гласник помеѓу луѓето и самовилите и како човек со голема моќ, сакам да ми учиниш едно арно. Е, кажи де што сакаш. Сакам да ме направиш човек. Сакам да живам во светот помеѓу луѓето. Предпоставувам дека е тоа, затоа што сум мудар човек. Само ти размисли добро, зашто враќање назад нема. Размислено ми е да премислено. Сакам да живеам во светот помеѓу луѓето. Може? Може. Штом ти така сакаш. Може. Среќа моја, исполни ми ја уште последната желба. Јас човек станав, газда пак се сторив. Уште е ветената и саканата невеста донеси ми. Ајде! Коста? Убавина. Е, с тебе те чекав за да те милувам. Знаеш што ти не пијам веќе, оти домакин се сторив сега. Знам, Коста, знам. А и цело време пијам од среќава ти како што ми кажа. И остана уште една желба да ми се исполни. Да ја имам невестата што си ја посакував. Та сега кажи ми, дали сакаш ти моја жена да бидеш? Сакам, Коста. И тоа со голема радост и кејф, оти ти си добар човек и оти имаш голема верба. И оти късмет имам. Ум да имаш, Коста. Оти кога имаш ум, късметот секогаш доаѓа.